Јавното комунално претпријатие од Гази Баба има собирано ѓубре, има организирано нелегални акции за собирање на кабаст од пат. Ги собираат со камиончиња на јавното комунално претпријатие од Гази Баба и истиот тој отпад потоа го одлагаат по диви депонии и на Вардариште. И ги палат. Го палат кабастиот отпад. ЈКП Гази Баба. И точно е ова што го кажа Христијан, они без ингеренции тоа го правеле. Редовно обвинителство ќе си поднесе кривични пријави, кривична постапка против градоначалникот и тие кои што го правеле тоа. Не може да се иземе Боби од Гази Баба од одговорност и не може оваа влада да се иземе од одговорност, затоа што во време на оваа влада Вардариште гори, со денови, со недели, се труе цело Скопје, а они не превземаат ништо. Кандидатите за градоначалници беа да снимаат спотови таму. Кога ќе дојдеме на власт, ќе изгаснеме. Вие сте на власт. Кого чекате? Изгаснете и средете. Во најмала рака може владата да ангажира механизација веднаш од тие што се десетици милиони што ги плаќате секоја недела на фирмите во Рек, нека дојдат со механизација, нека ја соберат ѓубрето, нека почнат со камиони да го носат на кај Дрисла и ќе ја завршите работата. Ама приказки се, пиари, ова, она, значи не, у ваше време е запалено, у ваше време се труеме, у ваше време е воздухот загаден и во ваше време вие викате: не, види, воздухот изгледа дека е загаден, ама не е.